Well, actually, I heard about the university with its different departments and the faculty, and I think it's a good opportunity to see the opportunities of cooperation with the university. In Egypt, we have, of course, our prominent universities like Cairo University, Ain Shams University. These are state universities, very old in their history. We have, of course, other different private universities, but I think it's a good opportunity to know about STIP and to see together what how we can cooperate. I know here about the Faculty of Medicine, that it's very well advanced, and I know here in Macedonia that there are different specialties and especially in medicine. So I think we can open doors in this field as well as arts and literature. Во насока на зајакнување на меѓународната компетитивност на универзитетот и во неговата соработка, денеска е присутна амбасадорката на Египет во нашиот универзитет и ќе поразговараме во поглед на идните соработки што може да се воспостават во различни полиња, да кажеме, на универзитетот, како што кажа амбасадорката во делот на медицината и во некои други, да кажем, универзитетски подрачја кои се важни за соработката. Ние имаме традиција на соработка со Египет и мислиме дека е тоа добра прилика да и понатаму продолжиме оваа соработка со земјите од Блискиот Исток и мислам дека Египет е права дестинација за таа работа.